Позадно определени видови на растения, растителни производи и други предмети, земјоделски семенски материјал, шумски семенски материјал и средства за заштита на растенијата е предмет на фитосанитарната инспекција во Република Македонија, за чија работа и дејност денес разговарам со магистер Васко Арсов, државен фитосанитарен инспектор. Добар ден и ви благодарам на одзивот на нашата покана. Добар ден, благодарам и на вас за вашата покана. Се надевам дека денеска со гостувањето во вашата емисија ќе разјасниме што точно работи фитосанитарниот инспектор, пошто многу малку луѓе мислам дека знаат, освен тие што извезуваат зеленчукови градинарски култури, не познаваат, меѓутоа ние можеме да помогнеме во повеќе области кои се надевам дека во текот на емисијата ќе објасниме, така да ги заинтересираме земјоделците сами да не се јавуваат или да повикува доколку е потребна нашата помош. Ете, на почетокот споменав што е фитосанитарната инспекција, меѓутоа, ајде да слушнеме кои се надлежностите и работата на фитосанитарната инспекција, која што ете во рамки на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Значи, фитосанитарната инспекција е во склопот на Државниот инспекторат за земјоделие како посебен сектор, значи за фитосанитарна инспекција, составена околу 70 луѓе, кои се различно распоредени. Дел се во внатрешноста на Република Македонија, во поголемите центри за производство на земјоделски производи, како што е Кавадарци за винова лоза, како што е Струмица за зеленчукови култури или било што, и на сите гранични премини, каде што се врши транспорт или извоз на производи од земјоделието и уз на средства за заштита и посадочни материјали од нашите соседни земји. Значи, работата на земјоделската инспекција или фитосанитарната инспекција која е на граничните премини и во внатрешноста е да се контролира целиот увоз и извоз на земјоделски производи и целиот влез на препарати. Знаеме дека во Република Македонија не се произведуваат препарати за заштита на земјоделието и вештачки ѓубрива. Значи, при самиот влез се контролира секој влез на препарати и вештачки ѓубрива и во внатрешноста на Република Македонија, се со цел дали тие безбедни за примена, дали одговараат на декларираното и дали можат слободно да се пласираат на пазарот во Република Македонија. Така, но дали во Македонија постои фитосанитарна програма и ако постои, ете како се спроведува? Значи, фитосанитарната програма ја донесува Министерството за земјоделие, значи има повеќе параметри со помош, да кажеме, таа се донесуваше и постоеше, но никопат не се применуваше. Во последните 6 години, бидејќи државата одвојува огромни средства, се со цел да ги заштити земјоделците и земјоделските производители. Значи, секоја проба или секоја анализа во акредитирана лабораторија, тоа кошта многу пари. За да можеме ние да спроведуваме таа програма или мониторинг, така наречен, на сите земјоделски култури, што влегуваат и излегуваат, и на сите препарати, што влегуваат, и посадочни материјали, што влегуваат во Република Македонија и излегуваат, значи, за тоа треба огромни средства. Мора да се даја попална владата на Република Македонија во последните 6-7 години, од секоја година ни се зголемува буџетот, значи на мострите кои можеме да ги земеме од слободното производство, при самиот влез на робота, и тоа ни овозможува да правиме контроли во рамките на една Словенија, Италија, значи по бројот на пробите и мострите кои ги земеме и мониторинг програмата е на еднакво рамниште дури со програмите од Европската Унија. Значи, ниту една земја во региона, дури и Република Бугарија, Грција, да кажем, и Албанија, не ни е на исто рамниште како ние што правиме програми, мониторинг, значи тоа офаќа, значи земење на мостри при влез на работа во Република Македонија, од место на само производство, од самите пазари, значи ние имаме околу 1000 до 2000 проби само од активни компоненти од земјоделски производи. Тоа за подрачи што е како што е Република Македонија е огромни проби и граѓаните на Република Македонија и самите земјоделци можат да бидат 90% сигурни и задоволни дека сето она што го користат како препарати е исправно и сето оно што го произведуваат или што влегува во Република Македонија како производи од растително потекло се безбедни и можат слободно да се консумираат. Во текот на изминатите години, како што рековте, со овие изминатиот 6-годишен период со ваквите препарати, значи ли тоа дека значително се подобри квалитетот на ете родот кај земјоделците благодарение на овие препарати семи? Значи, ние кога направивме инвазија во земјоделието, знаеме дека луѓето никопат не, да кажеме, земјоделието го доживеа својата експанзија кога владата на Република Македонија почна да субвенционира подигање на овошни и лозови насади. Ние знаеме дека тоа се работеше во претходните години, но во многу мал, во многу мали количини. Меѓутоа, со
Субвенционирањето на подигање на овошни и лозови насади настане на експанзија. Значи, ние првите години не бевме спремни и не се случи тоа што, например, доживе експанзија на засадување на вишна како овошна култура. Ние не јавме посадочен материјал. Најблиско земја од која можевме да увеземе е Република Србија. Тогаш ни се случи да буквално ја исчистиме Република Србија, се што има од насади со вишни и ги засадивме тука. Меѓутоа, ние немавме капацитет ниту можности каде тоа да го испитаме. Најблиската акредитирана лабораторија ни беше во Софија. Ние сега сме во подобри услови затоа што во Република Македонија веќе има две акредитирани лаборатории, едната акредитирана лабораторија во Државна фитосанитарна лабораторија во Скопје и едната акредитирана лабораторија е во на Универзитетот Гоце Делчев. Штип, така што ни се овозможи услови сите оние проби што идат од Источна Македонија, да речеме и од Струмичкиот дел доле до Гевгелија, се носат на Универзитетот Гоце Делчев и се испитуваат, а сите оние другите проби што доаѓаат од западниот дел на Република Македонија се носат во Државна фитосанитарна лабораторија. Со тоа ни се многу олеснети условите, значи и за контрола, и имаме параметри кои се пропишени со правилниците на Европска Унија, про кои се одредува и кои се работи една мостра, и ние тоа можеме, кога сега се случува да се увезат дрвца кои се заболни, меѓутоа тие не влегуваат во Република Македонија, или се враќаат во земјата во која се увезени, или се уништуваат на депонијата. Значи, не влегуваат во Република Македонија се со цел да се сопре продукцијата после на некои негативни последици со самото засадување. Исто така и со препаратите. Секоја активна компонента на влез во Република Македонија се испитува во овие лаборатории. Се покажува дали е тоа така како што е декларирано. Доколку е така, се пушта во Република Македонија да се пласира на пазарот по земјоделските аптеки се. Но да го зголемиме сигурноста дека земјоделците стварно, бидејќи има и такви луѓи, сме имали такви примери, дел од увозниците си дозволуваат да препакуваат тука од декларираната роба. Значи, ние повторно взимаме од самите производители мостра и од пласирањето на пазарот на мало од земјоделските аптеки. Доколку се констатира дека некој препарат не ја содржи активната компонента која е декларирана, генерално има казна за увозникот на препаратот, за пласирачот на пазарот и тој препарат целосно се взима и се уништува. И увозникот плаќа соодветна казна за уништување. Тоа знаеме дека е многу скапо и му даваме забрана за вршење на дејност најмалку 5 години, ако стори таков прекршок. Значи, имаме во пограничните региони, како што се Ресен, да кажеме доле, Гевгелија, каде што гравитираат Албанија, да речеме и Грција, и се уште имаме обиди на нелегално внесување на посадочен материјал, на препарати, некои кажуваат како поевтини, некои поскапи, меѓутоа сето тоа е ризик и земјоделците ги охрабрувам доколку се уште во Република Македонија на пазарот се појавуваат такви нелегални трговци, претежно во нашиот крај, во Кочанскиот дел, каде што заради економски аспект, да кажеме, се осудија да носат препарати на црно од Република Турција, но тоа се покаже како неуспешно оваа година 2016 во Кеорио производителите, значи за уништувањето на плевелите кои се појавуваат во Оризот, меѓутоа тие на своја рака си го направија тоа, го одбраа по тешкиот пат и на крајот последиците беа огромни. Ем економски, ем него заштитија Оризот од тоа што беше декларирано дека ќе го заштити. Затоа ги охрабрувам сите земјоделци, доколку има таква појава на луѓи кои нудат на препаратот не се од, или се сомневаат во самиот препарат дека не е со неколку третирања, да кажеме, едно, две или три, не ги дава саканите резултати. Ние имаме бесплатна телефонска линија во Државниот инспекторат за земјоделие. Ние доваѓаме на лице место. Само апелирам до нив за државната количина да имаат фискална сметка или сметкопотврда од каде го набавиле, за да тоа после, ако се докаже дека не ја содржи таа активна компонента или дека тој препарат не одговара на тоа што е декларирано, да можеме да поднесеме соодветна судска постапка, значи ќе ни треба сметка или фактура од каде е тој набавен и едноставно да ни зачува дел од примерокот од кој преминувале. Ние, значи, ние во акредитираните лаборатории тоа ќе го испитаме и доколку се докаже така, тој од нас ќе добие записник со кој се потврдува дека тој препарат не го имал тоа действие што е декларирано на самиот производ. И тој земјоделец или земјоделско стопанство потоа со тој записник може да тужи и да бара оштета од самиот, да кажеме, продавач на тој производ. Имаме ли вакви ете случаи од терен? Расте ли културата кај земјоделците за ваквиот начин на барање на своите права? Нормално, значи со зголемување на земјоделското производство во Република Македонија се појавиа и сериозни фирми кои се занимаваат со производство на земјоделие, значи ние веќе имаме
Во само во нашиот регион, да кажеме сега, во источниот регион, имаме луѓе кои имаат по 600 хектари вишнови насади, имаме луѓе кои имаат по 1000 хектари житарици, имаме луѓе кои имаат оранжориско производство. Значи, тоа се се сериозни фирми и кои веќе многу внимават. Знаеме колку е скап еден семенски материјал, колку е еден препарат. И тука нема место за грешка. Значи, самата грешка, без разлика дали на семенски материјал или на препарат кој се употребува при производството на некој производ, значи, тука нема место за толеранција и затоа сите внимаваат, гледаат кои производи, плаќаат за тоа и сакаат на крајот нормално да добијат квалитетен род. Но, за жал, се уште во Република Македонија има такви појави. Не можам да кажам дека 100% е се исчистено, ние имаме такви случаеви, дали сопченка декларирано дека има ратливост 99% и дека толку ќе се роди, на крајот испаѓа сосем друго, или сме посејале пченица, имаше неколку производители на семенски материјал кој декларира пченица и на самата нива излегува јачмен. Значи, имаме и такви појави, истото и со препарати, но тоа ние сме на терен уклучени, затоа земјоделскиот инспекторат се појача и во поголемите центри на производство, веќе имаме и внатрешни фитосанитарни инспектори кои делуваат на лице место. Значи, изимаат проби од самите производители, од нивите, од препаратите, од земјоделските аптеки кои ги обкружуваат. Значи, целиот процес го контролираме, но секојпат повторувам дека има можност за манипулација. Меѓутоа, ги охрабрувам сите, овие веќе сериозни фирми тоа го прават и самите, при самиот влез на поголема количина на препаратите, тие веднаш ни се јавуваат да земеме мостар да испитаме дали препаратот одговара, дури пред нивната примена на самите препарати или вештачки ги убриват. Значи, до толку е сериозно дојдено и ние ги задуживме сите оние големи производители, а сега готово правим и со малите производители, да си запослат агрономи, да си водат една заштитарска книга, значи на кој период, која дата, со кое средство третирале, колку е каренцата, на кој начин, дали може, оти има препарати кои делуваат 14 дена, вие сте третирале, да кажеме, пред 13 дена, вие 12-тиот ден го берете и го пуштите на пазар. Тоа не смее да се случи, значи тој производ се уште има остатоци од резидуи. Значи, можете да го пласирате на пазарот, ама по завршувањето на каренцата на препаратот која е декларирана 15 дена, значи, вие после 16-тиот ден можете да го пуштите на пазарот слободно. Значи, има и такви појави. Луѓето се со цел за економскиот бенефит ги пуштаат дури производите малку порано, ама малку луѓе го знаат тоа и да кажеме се случува појави каде што него добро измил, да кажеме, со вода, дали зеленчукот или овошите, и се појавуваат контраефекти. Сега секој организам го доживува тоа различно, некои со повраќање, некои со гадење и затоа ги охрабрувам луѓето. Доколку и на пазарот забележат такви производи со сумнителен квалитет, ние имаме дојава, ја ви кажав, значи бесплатен телефонски број во Државниот инспекторат за земјоделие, ние веднаш доваѓаме, взимаме мостри и доколку се докаже тоа што е, ако е така, се преземаат соодветни санкции. Значи, мора да напоменеме дека голем број на институции се вклучени во ова, како за увезувачите, така и за заштита на земјоделците. Да, ние самите увезувачи на препарати и на посадочни материјали ги задолживме да имат вработен агроном. Значи, тој агроном да декларира сето тоа што е внесено во Република Македонија, на првичните резултати, посебно посадочниот материјал, да, тоа е добро, меѓутоа тоа веќе стои 2 до 3 месеца додека се пласира до крајниот купувач, значи тој мора соодветно да ги одгледува тие растенија или активната компонента, тие влезуваат претежно ретко, кои има 2 до 3 фирми кои внесуваат препарати со оригинална фабричка амбалажа, има дел од фирми кои препакуваат тука во свој амбалаж. Ние мора да знаеме дека ако се внесени 2 тона активна компонента, каде е отидената? Мора да влезот и излезот да ни се на нас еднакви, за да знаеме каде и што е секој производ во моментот, ние мора да знаеме каде е отиден и кој го применен. И сие буквално знаеме на изводот секоја краставица која се одгледува во, да кажеме, во оранжериите, колку е третирана, кога е засадена, кое е производството, значи ние ги имаме тие податоци и веќе се надевам дека за една година ќе имаме сервер, веќе ќе знаеме кој колку произведува во Република Македонија и во моментот ќе знаеме кој колку количини располага и со крставици, и со домат, и со винова лоза и се. Рековте дека имате инспектори на терен. Значи ли тоа дека се повеќе имаме поквалитетни производи и на зелените пазари, меѓутоа и земјоделците кои што ете се сигурни во она што тоа го поседуваат? Значи, можам со сигурност да тврдам дека има поквалитетни производи, бидејќи се употребуваат препарати кои се само дозволени на Европската листа и се регистрирани на Европската листа,
Тоа е многу добра работа. Ние немаме препарати или активни компоненти. Може би имаме дел активни компоненти кои не, од Турција не внесуваме, од Кина не внесуваме, од Индија не внесуваме. Значи тоа е една добра работа. Друга работа, многу сериозно, бидејќи најголем дел од нашето поголемо производство последните две години се извезува во Руската Федерација. Тие се многу ригорозни. На самиот сертификат бараат да пишат со што е третирано, колку пати е третирано и они потоа дозволуваат дали таа роба ќе влезе во Русија или нема да влезе. Значи се многу ригорозни и нашите земјоделци и поголеми производители веќе го сватија тоа и многу вложуваат во тоа. Сите оно што ни интересира е колку ние јадеме безбедна храна од оно што се увезува. Значи ние највеќе увезуваме во оној период кога, да кажеме, домашното производство не е во експанзија, претежно тоа се зимските месеци, ноември, декември, јануари, февруари. Тука се внесуваат различни култури и зеленчук и овошје. Најповеќе тоа зеленчук и овошје иде од Република Турција и од Република Грција. Делот, да кажеме, од раногранинарските култури до зимат замов доваѓаат од Република Албанија. Меѓутоа со Албанија имаме малку поригорозни мерки на самите гранични премини, значи јавноста ниту знае, ниту па имаме цел да информираме, значи доколку ние забележиме препарати, а имало такви, мислам, производи со поголемо присуство на резидуи од дозволеното кое, ние ги уништуваме или ги враќаме во Република Македонија. Само за ова 2017 година ние сме имали веќе 7 камиона кои се вратени во Република Македонија, а кои се вратени во Република Албанија, не се влезени во Република Македонија. Значи, можам да кажам со сигурност и да тврдам дека сето тоа, сета храна од растително потекло која конзумираат граѓаните во Република Македонија е безбедно соодветно стандардите кои ги пропишува Европската комисија. И предпоставам уште еднаш треба да повториме за нашите гледачи за она што и е целта на денешниот наш разговор е тоа дека освен семињата кои што ете се сомневаат дека не се со квалитетот кој што треба да бидат и декларираната декларираните семиња и препарати кои што тие ги набавуваат можат доколку се сомневаат а не се со истиот квалитет кој што би требало да го добијат може да се обратат до вас. Слободно може да се јават до нас, значи на бесплатниот телефонски број или до да кажеме, сите знаат дека во подрачните единици за земјоделие најчесто се таму сместени внатрешните фитосанитарни инспектори, можат со допис, со дојава или на било кој начин, доколку се сомневаат во препарати, посадочен материјал, производство на семенски материјал, значи во било што едноставно што е ги засега нивното производство, можат да пријават, ние излегуваме веднаш на лице место, констатираме тоа што е и правиме тоа што треба, што го дозволува законот и што треба да правиме. И да ги чуваат белешките. Да. Благодарам. Ви благодарам вам на вашето гостување. Јас се надам дека конкретно им посочивме на нашите земјоделци на што да внимават, но и на сите оние кои што консумираат ваква храна. Благодарам и на вас. Се надевам дека некои теми ги начнавме. Сватија луѓето што треба конкретно и што значи фитосанитарниот инспекторат во Република Македонија. Доколку имаат било какви прашања или проблеми, слободно да се обратат, без разлика дали тоа ќе биде во Штип, во Кочани, во Делчево. Ние имаме секаде експозитори и отворени канцелари. Така. Драги гледачи, со мене во студиото беше магистер Васко Арсов, државен фитосанитарен инспектор. Ви останете и понатаму со Канал Плус телевизија.